Во Пекин е сообраќајот на регионалниот пат А3 на влезот кај Делчево, како што информираат од полицијата, поради сообраќајка во која учествувале два автомобили со делчевски регистерски таблички и минибус кој превезувал патници. Според соочевици се случил судир на возилото со минибусот. За среќа, како што додаваат, нема повредени лица. Во тек е увид на крстосницата каде се случила сообраќајката.